Клубовите кои се натпреваруваат во Третата фудбалска лига Исток добија спортска опрема од Фудбалската федерација на Македонија, која им ја додели Општинскиот фудбалски сојуз на Кочани. Опремата содржи 10 фудбалски топки, 18 комплета дресови, шорцеви и штуцни. Пред да започне натпреварувањето во фудбалската лига, во Третата фудбалска лига Исток, ние разговаравме со претседателите на клубовите и со претставниците дека ќе направиме напори заедно со Фудбалска федерација на Македонија да и доделиме некој вид на опрема за да го олесниме натпреварувањето на сите клубови. Направивме обид и луѓето од Фудбалска федерација на Македонија ни излегоа во пресрет. Ни дадоа поддршка, ни дадоа по 10 фудбали на секој клуб, ни дадоа целосна опрема, значи, од горен дел, дрес, шортс и штуцни за секој клуб, се со цел да го олеснат натпреварувањето на клубовите. Разговаравме веќе за наредната година да има и реквизити, се со цел да се олесни тренажниот процес на клубовите кои што ќе учествуваат во Третата фудбалска лига Исток. Се надевам дека Кочани, ОФС Кочани, повторно ќе биде организатор на истата, дека клубовите ќе чувствуваат пријатно во нашиот сојуз и дека довербата која што ни ја пружи Фудбалска федерација на Македонија ќе ни ја додели уште еднаш и ние ќе ја оправдаме заедно со клубовите и ќе го дигнеме рамништето или скалилото на уште еден чекор погоре. Дека донацијата на ФФМ е добродојдена за клубовите, потврдува претставникот на фудбалскиот клуб Овчеполе од Свети Николе. Секоја помош е добродојдена за вакви скромни клубови како што се сите што играме во оваа лига. Се надеваме дека и наредната година ќе наидеме на разбирање од ФФМ и ќе ги искористиме сите овие реквизити за еден фер и спортско натпреварување. Пакетите со оштета ја презедоа претставници на третолигашките клубови од Чешиново, Свети Николе, Карбинци, Дојран, Пробиштип и Берово.